Почнуваме со дебатниот дел во студиото го вклучуваме господинот Андреа Стојковски, директор на Институтот Преспа. Институтот Преспа сега скоро представи едно обемно истражување поврзано со војната во Украина. Тоа е истражување кое ги опфаќа сите агли и погледи и аспекти на војната, реперкурсиите во регионот, во светот, но и во Македонија. Така да, господине Стојковски, да почнеме со ова. Кажате ни, ги имаме отприлика прашањата кои беа поставени пред истражувањето. Дали е конфликт, специјална операција или војна? Кои се шансите за нуклеарна војна? Како војната ќе влијае врз економијата на Северна Македонија? И така натаму. Па еве да почнеме од почеток. Кои се главните елементи кои произлегуваат од вашето истражување? Добро, најпрво истражувањето, тоест анализата е авторско дело на работната група на експертки за надворешна и безбедностна политика. Јас не сум експертка, така што прво да им се благодарам на колешките што ја вложија својата експертиза и знаење за овие прашања и ја обработија, ја напишаа оваа анализа. Представува, рековте, одговор на 10 прашања, 10 плюс едно прашање, тоа е едното прашање, всушност препораките како подобро да поминеме низ кризата која што ни предстои, колку воениот конфликт, односно пост војната, економските или политичките кризи, како да се справиме со нив. Прашањата се направени така да опфатат практично се што е важно за инвазијата, руската инвазија врз Украина, да го третираат ефектот колку врз Европа, толку врз Северна Македонија. Третираме и економија, се разбира, третираме воен ефект или потенцијален негативен воен ефект, ако случајно колку е потенцијалот да премине ова во нуклеарен конфликт и што ако се случи такво нешто, како да се справиме со бегалците, што треба Европската Унија да направи во овој случај, односно што прави веќе за Украина, што треба да направи за да превенира кризата да ги афектира исклучително многу државите од Западен Балкан, при тоа да тие да го чувствуваат многу повеќе ударот од санкциите кои што сојузниците го определуваат против режимот на рускиот лидер Путин. Да, добро, да почнеме еве со резултатите од истражувањето на почетокот. Дали е конфликт, дали е специјална војна или војна, кои се шансите за нуклеарна војна? Еве да речеме овие два аспекта, што покажува истражувањето? Добро, има различни именувања за тоа што е, дали ова војна, специјална операција или само конфликт. Оно што ние го посочуваме во анализата, односно моите колешки го обработија, најнапред ова представува комплетна ескалација на конфликтот кој што започна од 2014 година. Тогаш имаше анекс на или руска окупација на полуостровот Крим, што е украинска територија. Од тој момент панално постојано се двете држави во конфликт, меѓутоа ова е веќе отворена војна помеѓу двете држави. И за нас е исклучително јасно дека не може да се именува на ниту еден друг начин, бидејќи ги прифаќа сите дефиниции на меѓународното право за војна. Има држава која што е нападната, двете армии се во војна, оттаму не постои друг термин кој што може да се употреби. Кога зборуваме пак за шансите за нуклеарна војна, не треба да зборуваме само за користење на нуклеарно оружје, туку и за потенцијалот од или други црни сценарија ако се оштетат некои од нуклеарните инсталации во Украина, бидејќи станува зборска држава која што има развиена структура на нуклеарни централи за производство на енергија. И од тоа може да се очекува нуклеарна катастрофа, односно може да настане нуклеарна катастрофа. Во случај на детонација на една бомба, според она што колешките го имаат обработено во анализата,
тоа тешко би можело да дојде до да се почувствува сериозен ефект на нашата територија. Меѓутоа, ако има детонација на една бомба, тоа што би требало да се случи како има одговор на таквата бомба, дали загрозувањето на сојузниците, односно државите членки на НАТО нема да предизвикаат одговор од страна на Алијансата, и тука веќе влегуваме во многу посериозен проблем. А тоа е најцрното сценарио тоа, да. Да, тоа е најцрното сценарио. Меѓутоа, она што треба да го посочиме е дека во овој момент активностите на сојузниците се исклучително предпазливи и се внимават дека ова може да ескалира, за да не се случи така, да не дојде до ескалација. Од друга страна, она што треба исто така да се посочи е дека ако има нуклеарен напад од страна на Русија, тоа нема да заврши само на нуклеарниот напад и нема да заврши само на територијата на Украина. Најдиректно чувствувајќи ги имаат незините соседи, меѓу кои и Русија и руското население. Да. Во однос на ова првото, дали е војна, дали е специјална војна, дали е конфликт, интересно е што тие терминолошки одредници сега на некој начин го одредуваат и ставот на оној кој кажува. Па, например, имавме пример со соседна Бугарија, каде министр за одбрана беше отпуштен, разрешен од владата, бидејќи одбиваше оно што се случува во Украина да го именува како војна, туку велеше конфликт. И поранешниот председател на Македонија, Ѓорги Иванов, неодамна кој учествуваше на конференција, исто така го користеше терминот само конфликт. Па така се смета, например, дека оние луѓе кои на некој начин, не знам сега дали сака да ја оправдаат руската агресија, туку на некој начин сака да ја релативизираат, одбиваат да кажат дека ова е војна или агресија или окупација, туку го користат терминот конфликт. Ова сум го кажал од многу пати данас за слични, далеку од слични состојби, меѓутоа оние кои што се обидуваат да го релативизираат негативните случувања околу нас, дали е тоа во нашето општество, во рамките на границите на државава или малку пошироко, не му помагаат на оној кој што се наоѓа во улога на жртва, туку му помагаат на нападачот. Од таму и поранешниот председател Иванов, а и сите оние кои што се обидуваат да користат терминологијата на Путин и на неговиот режим за специјална операција или за конфликт, само ја релативизираат работата и ми помагаат на него. Да. Добро, во однос на останатите прашања доаѓаме некако до нас како војната ќе влие врз економијата на Северна Македонија, како Македонија може да ѝ помогне на Украина. Што покажува тука истражувањето? Најнапред користевме податоци од нашата обсерваторија на влијанието и имиџот на државите. Користевме економски податоци за трговската размена помеѓу Македонија и Украина, односно помеѓу Македонија и Руската Федерација. Она што го забележавме е дека трговската размена со ниту со едната држава, ниту со една од овие две држави не е многу висока. Трговската размена со Руската Федерација, па таа се наоѓа на 20-то место на листата на наши трговски партнери. Во 2020-та година, во 21-та дури ваквиот обем на размена паѓа. Оттаму нема да не засегне исклучително многу економските санкции, нема да не засегнат исклучително многу, иако нема да не засегнат нас директно како извозници во Русија на производи. Дури никаку возници на руски производи, освен природен газ. Ќе не засегне многу повеќе посредно преку Европската Унија, бидејќи нашата трговска размена зависи од државите членки на Европската Унија и главните трговски партнери на државата се државите членки на Европската Унија или други западни држави од Европа, Обединетото Кралство, например. Оттаму тука е најголемиот проблем и најголемиот потенцијал за економска криза или негативен економски ефект.
Она што можеме да го посочиме е дека нашите податоци кои што ги разгледувавме на период од 21 година, кога зборуваме за увоз на нафта и деривати, може да се каже дека од 2010 година држава речи си да нема зависност од руска нафта. Точно е дека зависноста е од Грција, а Грција не е производителка, туку и таа е самата увозник. Од таму може би и ќе се почувствува, меѓутоа оно што може да не теши е дека Грција е членка на Европската Унија, таму веќе течат разговори за диверзификација на енергетските извори и многу е веројатно тоа да го поминеме многу поедноставно. Зависноста најголема е кај природниот газ, и она што е важно кај природниот газ е дека во моментов Унијата треба да се посвети на брза имплементација на еден круцијален проект кој што го поддржува, тоа е интерконекторот за газ со Александрополис, бидејќи тоа ќе значи за нас диверзификација и увоз на природен газ од Азербејџан. Она што пак ние треба да го направиме внатрешно е дека државата треба да учествува во политичкиот диалог на европско ниво и да се обиде да биде дел од пакетот на за диверзификација или за намалување на стратешкото намалување на енергетската зависност од Руската Федерација, која што Унијата веќе во принцип го договори пред минатата недела на самитот во Версај. Да, сега не знаеме во моментов дали е лошо или добро тоа што гасификацијата во земјава не зема поголем замав како што се планираше да се гасифицира целата земја како што имаше план и актуалната влада, да се случише тоа сигурно ќе беше руски газ и сега ќе имавме голем проблем. Значи сега ќе требаше да бараме други алтернативи. Ние немаме голема зависност, ми се чини, од газот по економските параметри. Она што е интересно да се разбереме тоа, не го истражувавме во рамките на обсерваторијата, туку само ги прибиравме општите податоци за увоз на природен газ во државава. Ќе треба да се види каква е употребата на природниот газ. Мислам дека тоа е главно за топлинска енергија. Ниту индустријата, ниту домаќинствата се директно зависни од природниот газ. Меѓутоа тоа не значи дека нема да се почувствува ценовен шок дури кај топлинската енергија, ако е само таму. Дури само таму да е повторно ќе има ценовен шок кој што ќе се почувствува. Од таму една од препораките на анализата е дека владата мора да изработи стратешки пристап за утврдување на цените на основните производи, за пакети за економска помош, како би ги поддржала граѓаните во овој период на конфликтната или на воената економска криза или на поствоената економска криза. Од друга страна, исто така, владата треба да иницира комисијата и Европската Унија да се согласат со тоа, да се направи репрограмирање на средствата од ИПА 3, да може да бидат директно користени за поддршка на државава, односно на граѓаните и на економијата за справување со економската криза поради воениот конфликт. Да. Господин Стојковски, интересно ми е ова прашање во вашиот прашалник, кој е некако како да одскокнува од останатите по својата специфичност, а тоа е зошто е важно Србија да се приклучи кон санкциите. Зошто е токму Србија издвоена како посебен аспект на проблемот? Прво, заради тоа што Србија е единствената држава од Европа која што не се придружува на санкциите на Европската Унија. Таа е, меѓу другото, држава која што е во процес на пристапување, значи преговара за своето членство во Унијата. Во неколку наврати имаат јасно искажано дека не бараат своето членство во НАТО, односно ќе останат воено неутрални, иако исто така во неколку наврати се одржаа воени вежби на кои што учествуваа руски и белоруски војници на територијата на државата.
Получени сме исто така од искуството од периодот на војната или конфликтот во со Косово, кога и покрај санкциите кои што беа наметнати на на тогашна Србија или на тогашна Сојузна Република Југославија, сепак српски производи беа криумчарени во државава, а во овој момент постои можност со оној заселен број на авионски летови помеѓу Белград и Москва да бидат транспортирани руски производи кои што потоа би можеле да бидат препакувани во српска амбалажа и продавани овде како како српски производи. Да се разбереме, нашата држава е најизложена на на потрошувачка на основни добра од од Србија. Србија е тука веројатно нашиот најголем трговски партнер. Со препакуваните производи не можеме да го гарантираме ниту нивниот квалитет, ниту здравствената исправност. На крајот на криштата, ако не одиме подалеку од од ова, е сосема доволен аргумент да ја опфатиме Србија во во анализата или да препорачаме дека треба да се води сметка многу за тоа какви производи и дали доаѓаат автентично српски производи од од Србија. Да, тоа, тоа е интересен аспект за кој малку се зборува. Еве, например, прв пат од вас го слушам сега. Има, има уште еден аспект кој што исто така треба да се има во предвид, а тоа е со нашата обсерваторија, практично со имидж обсерваторијата. На почетокот на годинава правевме анкета, испроведовме фокус групи за тоа како граѓаните гледаат на надворешната политика и на односите со државите. Интересно е дека најголем дел од нашите граѓани, дури 39% или безмалку 39%, ги третираат, ја третираат Србија како најголем пријател на држава. Тоа се должи на на работи кои што не секогаш се вистински акт на пријателство, што би сакало да каже дека Србија на вистина го користи своето присуство во државава за да оствари влијание. Меѓу другото, имавме можност да видиме каков е одразот на на граѓаните визави војната во Украина, односно руската инвазија. Тука те доминира она српско гледиште за за работите, не е толку оправдување на инвазијата колку сочувствување со тоа што на нив им се случувало во 99-та година. Да се разбереме, станува збор за сосема различни состојби, така што ова е се дополнителен аспект на на целата анализа која што треба да се гледа или да се има во предвид која ќе се утврдуваат политиките. На крајот на криштата забележавме дека нашиот автентичен просрпски сентимент во суштина не секогаш станува збор за автентичен просрпски сентимент, туку понекогаш го прикрива прорускиот сентимент, затоа што е едноставно речено по-безболно да бидете, да ја застапувате Србија или да ја браните Русија, користејќи го примерот на интервенцијата на НАТО во Косово во 99-та година. Да, и така доаѓаме до едно од најинтересните прашања, барем за нас ми се чини, тоа е дали има изворно проруско расположение во Северна Македонија. Гледаме дека таа поделеност постои, постои и во коментарите кои ги гледаме, и на социјалните мрежи, и во разговорите со луѓето околу нас. Евидентна е поделеноста, но што вели истражувањето? Па, еве, мислам дека ви одговорив. Ако ги следиме точно анкетите и бројките од анкетите, тогаш многу е мала поддршката за за Русија или препознатливоста на Русија како наш најголем пријател. Највисока поддршка за за Русија како наш најголем пријател имаат гласачите на левица, 6,3% од од нив сметаат дека Русија е наш најголем пријател, и се наоѓаат на второ место веднаш после после Србија. На трето место како најдобар пријател Русија се наоѓа после Србија и САД кај гласачите на ВМРО-ДПМНЕ, 4,3% од нив ја сметаат Русија како најголем пријател. Кај гласачите на Социјалдемократскиот сојуз тоа се 1,1%.
што е убедливо многу ниско за сите останати држави или сојузи кои што се појавуваат. Интересно е дека кај многу од политичките партии ниско котираат и Европската унија и НАТО, дури и некои од сојузниците. Еве примерот со Левица, таму сојузниците кои што во 2020 година се појавувале со сериозни проценти од 30 и повеќе проценти, и САД и Германија овој пат се наоѓаат со 0% поддршка. Истото се случува и кај ВМРО-ДПМНЕ, и гласачите на ВМРО-ДПМНЕ, и таму не се забележливи. Така што тоа е состојба која што искрено треба да не загрижува. Точно е дека надворешната политика ја креираат елитите, односно партиските раководства, меѓутоа ова е момент на прекршување на работите и мислам дека ова повеќе би рекол анти-ЕУ чувство кое што се развива во кај нашите граѓани може да ги чини во иднина креирање на надворешна политика, затоа што, пак ќе повторам, се наоѓаме во момент на прекршување. Ова може да биде моментот кога би се промениле состојбите околу креирањето на нашата надворешна политика. Интересно е што Србија полека излегува како главен пријател на Северна Македонија според тоа истражување. Од каде па Србија сега најмногу се наметна како главен пријател? Дали тоа влијае последните потези на претседателот Вучич со вакцините, со помошта која даваше Србија? Меѓутоа, да, реков, има и некои аспекти кои што се далеко од реалноста. Например, на фокус групите граѓаните велат ние немаме никаков конфликт, ниту пак отворено прашање со Србија, што и не е така точно. Имаме отворено прашање во однос на црквите. Некој би рекол дека црквите се отделени од државата, меѓутоа инсистирањето на српската црква и може да се препозна и во територијален и во територијална претензија, бидејќи тие имаат претензија дека тие се главната црква во државава и тие би требало да ѝ дадат автономија ако сакаат на нашата црква. Тоа ќе значи и собственост и управување врз црковниот имот, тоа не е мала работа. Меѓутоа, реков, тоа е еден од аспектите кои што граѓаните го препознаваат како непостоечки, а сепак стои тука. Вакцините се една од работите кои што граѓаните ги препознаваат како акт на помош или на поддршка. Од друга страна, па и огромен број на граѓани беа физички да се вакцинираат во Србија, на некој начин дојдоа во директен, непосреден контакт. Точно е, нека беа физички да се вакцинираат и кој ќе погледнете кои се граѓаните кои што тоа го сториат, можете веднаш да ги препознаете во самата анкета, затоа што станува збор за граѓани кои што имаат завршено високо образование, за граѓани кои што се во добра економска категорија на примања. Сите овие можете да ги препознаете во процентот на граѓани кои што Србија препознаваат како пријател. Оно што ме збунува е се повикуваат на заедништво, на братство, на споделување на јазик, идентитет, историја, култура и така натака. И тоа е се во ред и за почит, меѓутоа препознаваме во анкетата исти изјави или шлифтни изјави со малку помал процент и кон други држави, Бугарија на пример. Меѓутоа конфликтот со Бугарија или ветото за почетокот на преговорите за пристапување во ЕУ, Бугарија чини целосно губење на наклонетноста или расположението за пријателство и соработка кај нашите граѓани. Ако ги погледнете старосно граѓаните кои што позитивно се изразуваат за Србија, тогаш колку се постари нашите граѓани, толку имаат поголемо пријателско чувство за Србија. На другата страна, ако ги погледнете оние кои што зборуваат за Бугарија, тогаш таму е кривата сосема различна. Помлади имаат подобро чувство за Бугарија.
Да, кога зборуваме за Бугарија, мислам дека тука работите се јасни и не треба премногу да се објаснуваат, особено после се што се случуваше во последните две години. Доаѓаме некако до односите на Европската Унија со Украина, со нас, на целиот тој конгломерат на процеси. Кога велиме што прави Европската Унија да ја помогне на Украина, дали Украина може нас да не престигне за во однос на единството на Европската Унија, има некои анализи, господине Стојковски, кои велат дека онова што го направи Путин во Украина на некој начин ја зголеми хомогеноста на Европската Унија и на Велика Британија после Брекзит, дека тие многу почесто зборуваат во еден глас, некои разлики се избришаа. Таму гледаме дека дури и еден Орбан и еден Јанша потпишаа санкции против Русија. Дали ова што се случи во Украина на некој начин и помогна на Европската Унија да го подобри единството меѓу членките? Да, веројатно, ова што се случува во ова што Путин го прави, помага дури и на нашава држава, ако може така да го речеме. Затоа што во овој момент мислам дека свеста кај европските лидери дека политиката на проширување станува геополитика и е безбедносно прашање, се повеќе расте. Од таму, убаво кажавте, во овој момент Полска, Унгарија и Словачка уживаат во согласноста на сите членки за на Унијата за тоа што Путин го прави во државата, иако многу помалку Унгарија од што Полска и Словачка се наоѓаат во оваа позиција. Не постои такво нешто што може да го наруши единството на Унијата. Мислам дека тука исто така Путин и неговата инвазија врз Украина помогнаа многу. Пак ќе повторам, препознатливоста за тоа дека политиката на проширување е безбедносна политика во овој момент се повеќе расте. И да појаснам, станува збор за регион кој што е надвор од Унијата, единствениот, речиси, во Европа кој што е надвор од Унијата. Ако сакаме да го минимизираме влијанието на Путин или негативното, било какво друго негативно влијание, тогаш овој регион треба да го стабилизираме и закотвиме во Европската Унија што поскоро, да не речам веднаш. Во анализата аргументираме и повикуваме да се искористи оној механизам за политичко управување на преговорите, кој што го воведоа со новата методологија за преговарање, а за која што пак французите се многу горди на себе. Сега е моментот, тие го имаат и председателството, треба да го искористат тоа, да договорат дека преговорите не само што ќе започнат со Македонија и со Албанија, туку ќе бидат менаджирани на начин кој што ќе гарантира нивно брзо завршување, не подолго од 3-годишен период, затоа што само на тој начин ќе се гарантира дека овој регион ќе има шанса да се стабилизира и да се закотви за Европската Унија. Ако нема такво нешто, тогаш можеме слободно да очекуваме дека ќе има се повеќе изложеност на надворешни влијанија. Да, добро. Пред крајот, кон крајот на емисијата, ајде малку да се посветиме на нас и на односите со Бугарија и со Европската Унија. Ова што вие го кажавте дека во Европската Унија би требало да се зголеми сега свесноста за важноста од проширувањето, се дел од анализите кои цело време се прават во контекст на македонско-бугарскиот спор, но многумина се разочараа после последната посета на високиот представник за надворешна политика, господинот Борел на Скопје, и после оние негови зборови кои ги слушаме константно, нели и претходно во спорот со Грција, дека пред да се најдете решение со Бугарија, не можете да ги почнете преговорите. Мислам, и тоа не е ништо ново, но некако делуваше прилично разочарувачки. Вие мислите ли дека постои некаков елан во Европската Унија сега за овој спорт да се реши што побрзо, или работите од прилика остануваат исти?
Јас ова го коментирав кај ваши колеги на топ тема уште вечерта по посетата на високиот представник Боел. И колку и да се сложувам дека посетата не беше добро подготвена, дека пораките не беа добро испратени, морам да допатам мала критика на дел од вашите колеги кои што имаа можност да постават прашање. Убаво е што инсистиравме на прашања кога дали ќе им ги почнеме преговорите и каков е притисокот, меѓутоа некогаш треба да поставите и други прашања за да добиете и други одговори или да слушнете и други информации. Ми недостига во случајот или тогаш ми недостигаше прашање што Унијата ќе направи за економски да ја поддржи државава, како ние ќе се ослободиме од енергетската зависност од рускиот газ, дали ќе бидеме дел од тој процес на политички диалог во Унијата. Такви прашања требаше да бидат поставувани. Кога зборуваме пак само за политиката за проширување и за односите со Бугарија, тогаш мислам дека не сме свесни колкав силен притисок се прави надвор од очите на широката јавност за почеток на преговори и за притвишување на политиката на проширување кон конечен успех, бидејќи ова не зборува добро за ниту еден во Унијата, ниту за Бугарија како за држава членка, ниту пак за комисијата како супранационално тело во случајот, да не зборуваме за останатите држави. Свесни се многу повеќе, меѓутоа што очекувате дека може да ви каже Борел? Може да ја искара Бугарија? Мислам дека тоа нема никогаш да се случи од причина што сојуз значи солидарност со членките на сојузот. Бугарија е членка на сојузот. Немојте да очекувате дека некој ќе мафта со прст кон Бугарија и ќе ја критикува за тоа на отворена сцена, онаму каде што не смее, затоа што тоа само ќе го подхранува конфликтот овде или омразата овде кон постапките на Бугарија. Притисокот се прави надвор од очите на јавноста, односно настрана од очите на јавноста, и сигурен сум дека тоа во овој момент го прават сите и се многу повеќе свесни за целата состојба. Во последно време не се зборува премногу за рокови, не се зборува за тоа кога би се постигнал тој фамозен договор со Бугарија. Последен рок кој е поставен е уште од бившиот премиер Заев и премиерот Петков. Тој рок е некаде до јуни, како што кажа, 6-месечна рамка за решение на проблемот. Сега, како што кажав, не се зборува за временски одредници, но гледаме дека работните групи функционираат, си тече тој процес. Последно што кажа министерот за надворешни работи Османи е дека има три отворени прашања отприлика помеѓу Македонија и Бугарија, значи од оние точки 4 плюс 1, значи 3 се се уште на некој начин отворени. Мислите ли вие дека таа временска рамка која беше одредена, дека се уште трае, дека се уште отприлика се очекува целиот процес да се заврши до јуни? Немам зошто да размислувам поинаку, ако сакаме да се случат овие работи кои што ги посакуваме, или ако сакаме на вистина да започнеме со преговори, тогаш треба да работиме за тој рок, за јуни, бидејќи после тоа веќе е тотално неважно. На крајот на кристата, она што треба да им биде јасно на државите членки и на Унијата, на оние во Брисел, е дека од оваа влада може да очекуваат посветеност на или 100% на ангажман за надминување на проблемот до крајот на јуни. Зошто би го трошеле целото време кое што го имаат на располагање, не е тоа многу, во насака на управање на нешто што нема да може да се оправи. Се разбереме, никој не верувам дека ќе се откаже од членството на држава во Европската Унија, бидејќи тоа е наш надворешно политички приоритет од основањето, односно од независноста на државата. Меѓутоа, понекогаш треба да видите каде треба да ви биде, каде треба да ви бидат приоритетите или што треба да ставите во
во фокусот. Јуни е објективно најдобриот начин да се започне работата, меѓутоа една работа морам да ја поправам, а тоа е не станува збор за процес кој што треба да се заврши или проблем кој што треба да се реши до јуни. Веројатно до јуни ќе се потпишат оној сеопфатен договор за кој што зборуваат повеќе пати нашите лидери, со кој што би се утврдила рамката како би се решал проблемот во целост. Не верувам дека некои од прашањата ќе може да се надминат само до јуни. Ако земеме ако имаме во предвид колку долго време работи комисијата, колку малку резултати испорачала до сега, сигурно е дека она историската, зборувам, сигурно е дека не може да очекуваме толку брзо да завршат сите работи. Да, гледаме дека во последните изјави на премиерот Петков се зборува исклучиво за правата на бугарите во земјава, за влегувањето на бугарите во уставот, тоа е и последната изјава на премиерот Петков, на бугарскиот премиер за Катемерини, ми се чини, беше дадена во интервју. Дали мислите дека тоа што се потенцира исклучиво ова прашање, значи дека само тоа е на некој начин сега отворено, дека останатите прашања за кои Бугарија предходно многу гласно зборуваше, тука се прецеоније болни прашања за македонската јавност поврзани со историјата и идентитетот, не се веќе намаса? Мислите ли дека за тоа веќе не се преговара? Да, јас мислам дека тоа е тргнато од дискусија уште во моментот на доаѓањето на премиерот Петков во Скопје. Ако следиме добро, уште од неговиот избор, дискурсот кон државава се менува. Единствениот кој што го одржува таквиот дискурс е партијата на Каракачанов и некои од нивните представници. Делот, председателот Радев и уште некои од бугарските социјалисти. Не очекувам дека некој друг ќе продолжи да го поддржува тоа. Ако зборуваме за официјалните представници, ми се чини дека до сега ниту еден од официјалните представници, со исклучок на Радев, не ги споменал тие прашања. Уставот, меѓутоа, не е прашање кое што може едноставно да се промени. И тоа решение ќе треба да биде прво многу мудро изнајдено, а второ многу добро временски обработен. Да, оно што Петков го кажува дека земјава треба да понуди гаранции за правата на бугарите во земјава или за влегување на бугарите во уставот, тоа е предпоставувам дека онаа формула која и тука на некој начин се зборуваше за тоа дека сега би се дали гаранции за тоа во тој сеопфатен договор кој би се потпишал во Бугарија, но менувањето на уставот би дошло подоцна кога земјава би требало да влезе во унијата. Видете, преговори се исто како и пазар, тргнувате со одредена сума во новчаникот или во джебот и завршувате со одреден број на производи од пазарот. Верувам дека за тоа, за резултатот од овие преговори ќе треба да видиме како ќе биде, тоест како точно ќе заврши, дали пред влегувањето во унијата или порано или пак на самиот почеток, како што на пример некои инсистираат во Бугарија. Она што треба да го видиме или јас лично посакувам да го видиме е мал знак на пријателство од страна на Бугарија, тоа е најнапред укинување на резолуцијата и појаснувачките позиции од бугарското собрание усвоени визави преговарачката рамка, затоа што таму се инсистира на оние абнормални позиции кои што Бугарија ги застапуваше до скоро или ги користеше многу во јавниот дискурс до скоро. Укинувањето на овие два документи ќе значат акт на пријателство и покажување на добра волја, нешто слично на оно што ние го направивме со краткото име и со нотата до Обединетите нации. Да, добро. Господине Стојковски, ви благодарам за овој разговор и за оваа целопатна анализа. Благодарам и на вас за времето. Ова беше Андреа Стојковски, директор на Институтот Преспа за Студио 10.